Жителите од струмичките населени места Сара и Просеникова ги повикаа надлежните институции да дојдат и да им го решат проблемот со мостот на реката Турија, што ги поврзува овие две села. Од јануарските поплави мостот беше однесен, па жителите од двете села поставија бекатонски плочи за да преминат на другата страна од реката Турија, за да ги обработуваат своите ниви. Мостот е такво состојство е посам поплавите што ефати тука Струмица. Од поновок до јануари месец. Јануари месец и ние сами од село Просеникот 25 луѓе даваме по 1000 динара сами си го правиме мостот. Тука и нема од дека да минеме са понатака. Може околу гласен да таксат нешто така на некој така, со добри зборови да чукат по рамото, а друго не. И другиот ден се е заборавано. 0-0. Маката се останува на вас. Маката не е видена. Ние не... Било кој нека до, не го направа са. Ајде не говореме Скопје, шо, па ние шо сме. Тоа нема шо да кажем тука. Ние са малку сакаме. Не сакаме многу. И многу малку сакаме да го направам, па не бива. Јас сум од село Сарај, живеам во Сарај. И сака, со овој пат има голем проблем, што кога доваѓа водата веќе од брана Турија, и она го однесава. Тоа е превремено беше направен на мосту со песок се насипано, али кога дојде вода, кога пушне, тоа го однесе. И сега маки мачиме, ние сите земјоделци тука, тоа е меѓу две села, три села кои го поврзува општина Струмица, пато ни од тука. Жителите од двете села упатија покана до премиерот Никола Груевски, тој лично да се заложи за решавање на овој проблем, бидејќи мостот поврзува две општини. И ќе го молам премиерот Груевски да дојде да се види речните корита, како му се направени, да дојде измеѓу Сарај и Просеникова мосто да го види, да направат проект, за да може да се направи мосто. Ќе го молам да дојде тука, во село Просеникова и Сарај, да види мосто како е. Како може да оде во село Ангелци, Турново, сите села, тука не дојде да види мост. Тука, тај мост поврзува 4 села. Во последните денове слушам и гледаме во западниот дел, преку телефон се завршува за минута време се. Јавуваци и крај. Па нека дојдат и тука не горе шта е, бре. Тука има ниви, тука има приход. Тука народ мине. Тука и валда и тие луѓе плаќаат данок некој тука. И давачки, и се. Ние се замоливаме нашиот премиер да може да наземе обзор, да наземе еден проект да направи, да може за сите добро да биде, без разлика под кој припаѓа, дали на СДСМ, дали под ВМРО, да не набројаме партиите воопшто. Општина Струмица се заложи за решавање на овој проблем, но чекат од Министерството за земјоделство план за регулација на речното корито на Турија, врз основа на кој ќе се изработи проект за изградба на мостот.